Сојузот на синдикатите на Македонија го започна генералниот штрајк. Синдикалците бараат зголемување на платите на вработените во јавниот сектор и утврдено право на регрес за годишен одмор. Штрајкот денеска го поддржа и од синдикалната организација при Клиничката болница и Здравствениот дом во Тетово. Синдикалната организација при ЈЗУ Клиничка болница и Здравствен дом Тетово се приклучува на штрајкот во организација на ССМ, значи за линеарното покачување на платите од 2806, тоа е нешто што владата ни го вети, но сѐ уште го нема реализирано, и за правото кое одамна сме го изгубиле, К15. Кај нас е многу специфичен работниот процес, заради тоа е оставен минимум услови за работа, за да не трпат пациентите, значи да не претрпи трето лице. Процесот се одвива, затоа сме и тука помалку, затоа што половина од нас се на работните места. И секако и они ни даваат поддршка во ова што го правиме. Денес штрајкуваа и членовите на синдикалната организација при Општина Тетово. Значи, денеска го имаме првиот ден од штрајкот на јавниот сектор. Вие знаете дека ова е организирано од Сојузот на синдикатите на Република Северна Македонија, па ние како членови на УПОС го поддржуваме истото и ги знаете, значи, барањата веќе се покачување на плати од 2806 денари. Затоа денеска од 10 до 11 сме излезени надвор од институцијата, иако цел ден, значи, штрајкуваме во работните места и нема да работиме дур да има некои информации од Сојузот на синдикатите на Македонија. Штрајкот, како што најавија од ССМ, ќе трае сѐ додека не бидат исполнети нивните барања.